Минатата година на патиштата низ нашата земја имало 483.000 автомобили, што е раст од 80 проценти за 10 години. Но огромен дел од нив се постари од 10 години, стои во податоците на МВР. Просечната старост на возилата е во постојан раст и сега изнесува 19,5 години. Над 88 проценти биле постари од 10 години. За 10 години просечната старост се зголемила за околу 2,5 години, од 16,8 во 2012 година на 19,5 во 2022 година. Стои во извештајот на МВР. Бројот на дизел возилата на патиштата е зголемен за 200 проценти за 10 години. Од над 115.000 увезени возила во последните 3 години, две третини се половина дизел автомобили. Бројот на увезени хибридни и електрични возила во структурата е речиси незначителен. Минатата година биле регистрирани 190 електрични возила.